Иако приложениот документ од 2011 година е со предмет мислење за влијанието на истражувањето кој Министерството за економија го побарало од Обштина Битола, тие се повикуваат на овој документ како мислење за експлоатација. Истражување не е исто што е експлоатација. Видливо е дека концесионерот подолг период интензивно врши експлоатација на оваа локација, што може да се види и на терен, а што е потврдено и во документи од страна на Обштина Битола, сектор Обштински инспекторат.